14 мигранти се повредени ноќеска околу полноќ, откако возачот на комбито со кое се превезувале се обидел да избегне полициска патрола и возилото излетело од патот. Според СВР Велес, синоќа 10 минути по полноќ, на регионалниот пат Велес Градско, полициски службеници забележале товарно возило марка Ford Transit со скопски регистарски ознаки, на кое му дале светлосна и звучна сигнализација да сопре заради вршење контрола. Во моментот кога ја забележал полициската патрола, возачот ја зголемил брзината на движење и се дал во бегство, за да во еден момент во близина на местноста викана Венуле, излета од десната страна на коловозот и удри во столпот подвозник. Веднаш по несреќата возачот излегол од возилот и се дал во бегство, но бил фатен од полициските службеници. Во товарното возило затекнати се 14 лица, странски државјани, кои имале повреди и со возилото на итната медицинска помош се пренесени во медицински центар Велес. Пронајдени се уште четири лица, странски државјани, кои се наоѓале во товарното возило за време на сообраќајната несреќа, но кои го напуштиле местото веднаш по несреќата и се дале во бегство. 20-годишниот возач со иницијали Д.С. од Скопје, кој го управувал товарното возило, е задржан во просториите на полициската станица Велес, а против него е поднесена кривична пријава поради основи на сомнение за сторено кривично дело, криумчарење мигранти. Од страна на полициски службеници од Регионалниот центар за гранични работи Југ, странските државјани ќе бидат пренесени во прифатниот центар за странци на Министерството за внатрешни работи.